привлекување на странски инвестиции, потикнување на предприемништвото и мерки за нови работни места се само дел од политиките на владата за намалување на невработеноста. Ова беше истакнато од страна на вице-премиерот за евроинтеграција и Бесими и министерот за економија Незири на дискусијата на тема вработување и просперитет во европска перспектива, организиран од Советот за регионална соработка. Промоција на странски директни инвестиции во земјава, промовираме еден раст кој ќе креира нови работни места и тоа е еден модел кој ние на пазарот на трудот ќе можеме да понудиме повеќе луѓе за младите, а еден образовен систем кој ќе им обезбеди такви вештини на луѓето да можат да ги задоволат потребите на пазарот. Во последните неколку години невработеноста во земјава е намалена и е сведена на околу 29%, а за тоа придонесуваат и странските инвестиции. Во земјава веќе функционираат 13 индустријски развојни зони, каде работат над 3500 луѓе. Ако правиме анализа, значи, колкав е обвртот на тие компании странски што работат во слободните економски зони, успеавме претходните 3 години, значи секоја година од 50 до 80% да го изголемиме експортот во нашата држава, што значи индиректно, како резултат на привлекување на странските инвестиции, значи влијаеме врз GDP-то преку експортот во нашата држава. Најгорлив проблем со кој се соочуваат земјите од југоисточна Европа е невработеноста, а состојбата може да се подобри со помош на регионална соработка, покажали иницијалните резултати на истражувањето Балкан барометар на Советот за регионална соработка. Целата идеја е да се сближат и да се здружат економиите во регионот преку поврзаност, преку изработка и изградба на инфраструктурата, патиштата, железничките линии и така натаму. Студијата спроведена во главните градови на Албанија, Босна, Хрватска, Косово, Македонија, Србија и Црна Гора, што денеска во Скопје беше презентирана, покажува дека во сите земји од регионот невработеноста е причината поради која луѓето сакаат да ја напуштат својата земја и да се обидат да најдат подобри услови за живот во некоја од западните земји.